Значи во тој дел предвидено е да се рехабилитират 30 километри од патниот правец со почеток од локалитетот Превалец, општина Виница, првата подделница до самата брана на акумулацијата Калиманци, а втората подделница е од значи од градот Македонска Каменица до пред градот Делче, односно почетокот на рехабилитираниот дел до сега. Ќофат и значи проектот рехабилитација на самиот пат, исто така санација на постоечките следчишта кои што се кај браната, над браната на акумулацијата Калиманци, и ќе се работи на заштита на косините, односно одроните кои што се јавуваат на истата делница, и реално се значи проблем за корисниците на истиот. Во тек е распишувањето на тендерот, односно тендерската документација. Начелно и неофицијално се очекува некаде почетокот да биде следна година, почеток на следна година, за да би завршил некаде за 12 месеци.